Значи, помош од матичните, помош од сите доктори во болницата, централен довод, повеќе кревети, мислам, една поголема релаксираност на граѓаните. Но што значи тоа? Значи, нема да биде секој позитивен хоспитализиран, него само по строга индикација. Нема секој пациент потреба да дојде и да чека онаму гужва да прави пред инфективно одделение, само ќе дојде ако матичниот лекар го прегледа и прецени дека треба да дојде на инфективно према нашите дадени протоколи, тогаш да дојде. Од оние гужви што чекаат кај нас во моментов 40, верувајте, дваесетина може да бидат обработени од страна на матичните лекари, да му дадат простор на оној кој што стварно му треба помош од страна на инфектолог и да биде хоспитализиран. Не значи ако некој во фамилијата е позитивен, па сега сите треба да бидат тестирани. Тоа ние ќе го кажеме, ете, со и матичните и се, да биде тестиран тој што е со критичен дома, со кардиоваскуларни заболувања, со ХОП, со астма, со некоја тешка болест. Значи, еден дома позитивен, веројатно е дека сите се позитивни, али не мора да бидат сите тестирани. Да биде првично тестиран оној кој што спаѓа во онаа ризична група.